Почитувани, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и во време на светска економска криза продолжува со инвестиции за унапредување на спортската инфраструктура. Започна реконструкцијата на спортската сала Наум Наумовски Борчи, популарно позната како Партизан во Скопски Карпош. Со 69,5 милиони денари државниот буџет, овој важен спортски објект ќе биде целосно реконструиран, модерно уреден со нови содржини. Салата Партизан повторно ќе биде достапна за спортисти, клубови и рекреативци од Карпош, но и од цело Скопје. Реализираме уште едно ветување, дадено пред граѓаните. Враќаме сјајот на овој репрезентативен објект, важен за Карпошани, но важен и за Скопје. СДСМ продолжува да се грижи за спортот и да ја развива спортската инфраструктура во секоја општина, во секое населено место. Ви благодарам.